По интересната музичка пауза, повторно се враќаме во студио, како што најави, време е за мојот втор соговорник, односно соговорничка, со која што ќе разговараме за фотографијата. Тука до мене е Весна Трицовска, фотограф. Може така да те најавам? Па, може. Повод за твоето гостување во денешниот мозаик е утрешната изложба на твои фотографии заедно во со соработка со Организација на жени на Општина Битола. Да. Е, сега оно што мене ме интересира конкретно, како дојде до соработката со Организација на жени на Општина Битола и твојата изложба? Вака, па малку беше случајна комуникацијата со една од жените во Сдруженијето. Ми предложија дали сакам да присуствувам, т.е. да бидам дел од нивното поетско читање, т.е. дали сакам да имам изложба заедно со нив. Јас ја прифатив понудата и ете, така ќе се случи утре изложбата во 16 часот. Верувам дека ќе биде интересен настан, затоа што ќе биде пропратен заедно со поетски обзор, односно ќе има и поетско читање. Само, значи, за подсетување, изложбата и поетското читање ќе се одржат утре во 18 часот во интимниот театар. Е, сега, може да кажем, најтешкиот дел од разговорот е фокусирањето на фотографијата, како твое изразно средство, би се кажало. Кога се започна да се занимаваш со сето тоа? Да, па значи, започнав некаде пред 5-6 години, откако се запишав на студии во Милано, Италија, значи на едногодишен курс. Предходно студирав италијански јазик и повеќе сакав, значи, да бидам во Италија заради јазикот и да запознам нивната култура подиректно. Ова со фотографијата беше некоја опција што ми беше прифатлива, бидејќи од секогаш ме интересирала уметност, архитектура, се што е поврзано со естетика, така што прифатив да заминам таму на една година и така се и започна, мислам. Тогаш се доби малку поинаков правец во мојот живот. Може би инспирација. Да, бидејќи некако многу повеќе се пронајдов во фотографијата, отколку во тоа што предходно сакав да го правам. Ќе ги замолам од режија сега да ги пуштат фотографиите, кои што се твое дело, па да можат одблиску гледачите да ја доживеат твојата работа. Оно, јас што можев да го погледнам од твоите фотографии, дека станува збор за длабоки фотографии. Со... А некој веќе ги имам видено и на некој од порталите. Да. Со одредени текстови. Бидејќи, ете, од страна на фотографијата можам да кажам дека сум лајк, но доста ме интересира фотографијата како фотографија и она мене што ме прави да го почувствувам, значи за известно так. Дело. Колку е тешко да се создаде фотографија и што значи добра фотографија? Ете, од твој женски аспект. Значи, како што кажав, многу случајно почнав да се занимавам со фотографија. Главно почнав пред околу 2 години еден мој проект на автопортрети. Значи, не ни знаев што понатаму ќе се случува, како ќе изгледаат фотографиите. Сакав само да се подобрувам и да експериментирам и на некој начин да се продлабочам. Значи, да ја продлабочам фотографијата. Значи, добра фотографија, не знам како да се дефинира, сепак тоа е индивидуално. Значи, не можам да кажам за мојата фотографија дали е добра или не е добра. За мене е добра, очигледно. Меѓутоа, секој поинаку ја перцепира, да речам, ете мојата фотографија. На некој ќе им се допадна, на некој може би не. Тоа е сепак некој мој правец, повеќе концептуална фотографија. Значи, јас ја користам фотографијата за да направам некаква приказна, некаква сцена што не е многу реална. Значи, реално изгледа, меѓутоа не е реална.
Kao što spomenuo prethodno, fotografija da predstavlja tvoj izraz mostrijstva. Znači, ako neko je se odlučio, muzičarite se odlučuvat za notite, da gi, preko notite da gi istaknat svoje te čustva, da gi raspoložat, ti se odlučio preko slikanja. Nekako se počesto se možem da zabeležam, verujem da kako se soglasiš i ti, da mnogo mladi ljudi počnu da se zanimavat, da se eksperimentiranje sa fotografiji, se posvetuvat na to, pa barat roditeljite da im kupat fotografije, aparat, fotografski aparati. Od kada to je napliv? Što je, ete, vidiki ti već dolgo vrijeme se zanimava sa fotografija, od kada proizlegova glavni od poriv za sve povijek da ima zainteresiranost za fotografijata? Tako, pa dobro, može da se kaže da sipak dine se mnogo, da rečem, podostapno da, da kupiš fotoaparat, odkoliko, da rečime, porano sa analognata fotografija bilo malko pokomplicirano. Меѓутоа сега да има голем дел, голем број на млади луѓе што сакаат да се занимаваат со фотографија и тоа мислам дека е супер, бидејќи стварно треба секој да си проба се што може да замисли. Бидејќи нема да може да знае во што може да се открие себеси. Интересно, покрај уметничката вредност на фотографијата која што несомнено голема. Бидејќи тука станува збор за создавање и зачувување на еден момент. Тука, ако се навратиме наназад, уметничките фотографии, беа они црно-белите, тука ќе се, задржиме на ова балканско ниво, и дека најмногу што можеше да, се постигне одреден период, тоа беа сликањето на портрети. Значи, оние познати семејни портрети, кои што верувам дека многу мина веќе уште ги имаат по дома. Да. А исто така и портрети мајка, деца, семејство, младоженци, најмногу свадбите, каштевките, па имаш и еден одреден период кога се слика и погреби, дури црно-бели. И многу од твоите колеги ги сместуваат како уметничка фотографија и тие. Како би го поврзала ти тоа време со еве денешно кога се експериментира и тоа на големо? Така. Значи, сепак би кажала дека порано фотографијата, значи аналогната фотографија била потешка. Значи, според мене сега гледано земаш еден дигитален фотоапарат. Значи, фотографираш, одма можеш да видиш дали треба да промениш експозиција, сите тие работи, значи, што се подесуваат на апарат. Меѓутоа, во аналогната фотографија е малку покомплицирано, бидејќи однапред треба да знаеш како се тоа ќе изгледа подоцна развиено. И мислам дека е прилично, дека било прилично комплицирано. Но... Денес се сепак поедноставно и може би затоа има поголем број на, фотографии кои што сакаат да експериментираат со фотографија. Но, морам да забележам дека тој постар начин беше многу поинтересен. Имав можност да посетувам во Народна техника развивање на црно-бел филм, кој што представува прилично интересна така и занимлива забава. Да, па јас би ги поделила некако, значи, аналогна и дигитална фотографија, по која што има многу разлика. Од една страна, фотографиите се, значи, како што споменав, многу бројните аспекти кои што ги имат и како делуваат на некој начин врз луѓето, тука си создавањето, односно зачувувањето на спомени, би се рекло. Да. Создаваат спомени. Моментот, го чекате моментот вистинскиот да се појави, дали било тоа фотографија од природата направена, или едноставно го фаќате тој момент? Да, значи вака се, освен со ова што се занимавам со моето хоби, каде што предходно е се организирано, значи целата сцена е организирана, се знае каде ќе стојам, како, каква ќе биде позадината, сето тоа. Значи, спонтаната фотографија е она што јас го работам професионално. И е исто така, значи, малку поинаков тип на фотографија.
Значи, не е едноставно да, да добиеш убав момент, бидејќи треба да го чекаш. Ама не треба и многу долго да го чекаш. Значи, тие са некои такви секунди кои што треба баш во право време да, да се фотографираат. Покрај ова изложба што ќе се случи утре, дали имаш учествувано и на други изложби? Ете, да, интересно е пространство, доколку би, ако не имаш, да изложиш твои фотографии. Да, значи, предходно сум учествувала на една групна изложба, која што беше исто организирана од Битфест. Бевме 10 фотографи учесници и изложбата се одржуваше во Джес. После тоа имав мојата прва самостојна изложба, која што беше во Скопје, во концепт 37. Беше организирана од Публицис групата, така што сега ја планирам мојата втора самостојна изложба некаде тука во Битола, меѓутоа ќе се разгледаат опциите кои се за каде да биде тоа. Како уште на почетокот кога разговаравме, оно што можам да го забележам од твоите фотографии е таа изразена женска суптилност, што е многу интересно. Ти станува збор за модерна фотографија, а веќе некои од твоите фотографии имам забележано во порталите. Колку има побарувачка од вакви фотографии? Па женски суптилни. Да, да, да се задржиме на женските фотографии. Така, значи побарувачка нема, да речам, за таков тип на фотографија. Меѓутоа, да речам, контактирале со мене од различни странски сајтови, тука македонски сајтови, кои што сакале да објават моје портфолио, бидејќи ја те сепак забележале нешто поинакво во самите фотографии. Колку, ете, според тебе, може да се профитира од создавање на уметнички фотографии во Македонија? Во Македонија мислам дека малку е тешко да се профитира од фотографија. Меѓутоа, во странство или некое работење онлайн, мислам дека може добро да функционира. Дали имаш чисто јавување од помлади твои колеги кои што бараат совет, со оглед на тоа дека станува збор за квалитетен фотограф? Так, па добро, се случува да се јавуваат, да прашуваат совет и да. Меѓутоа, нешто многу информации, мислам дека не се покажува таков некој интерес. Се надевам дека во скора иднина уште по-масовно ќе биде застапена ова уметничка фотографија, за која што јас, ете, лично мислам дека има голема потреба. Кај нас. Мислам, сте благодарам многу што беше дел од пладневната програма Мозаик на телевизија Мегат и посакувам многу успех и следното наше видување да биде за некоја награда, за повторна твоја изложба. До тогаш, ние секако дека ќе комуницираме, ќе останеме во контакт. Ти посакувам многу успех. Благодарам и ви благодарам за поканата да учествувам тука во дел во емисијата ваша. Многу. Почитувани, тоа беше мојата соговорничка за денеска, Весна Тирцовска, со која што разговаравме за фотографијата. Во продолжение следува музичка пауза, а потоа за тоа потоа.